Политикот на обуките се стекнавме со доста важни знаења од областта на комуницирање со медиумите, потоа користење на различни алатки за да ги пренесеме нашите пораки и работата на Сдруженијето и воедно и да креираме содржина која што ќе биде интересна за јавноста и ќе го привлече вниманието на медиумите за да ја пренесат нашата работа. Тука би се осврнал на она област која што ја работиме, влијанието на технологиите врз развојот на децата. Токму преку проектот креиравме нов медиум кој што ќе понуди информации од оваа област, а преку обуките запознавме со алатки вештини како правилно да ги пласираме информациите, односно како истите да бидат точни и проверени пред граѓаните. Медиумската писменост во нашата работа понатаму би ја користеле како и каде да доприме до правите информации. Едно од покорисните нешта и понови за нас беше како да реагираме на дезинформациите, како да ги заштитиме нашите активности од говорот на омраза од другите страни. Во текот на целата година Организацијата на потрошувачи пренесува информации кон јавноста од сферата на потрошувачката права. И без разлика дали станува збор за брошури, лифлети, авторски дела или постови на социјални мрежи, ние сме во постојан процес на едукација на нашите потрошувачи. Во изминатиот период се стекнавме со способности кои не овозможија како директно да ја пренесеме пораката кон јавноста и како да допреме до оној читател на кој што највеќе му е потребна оваа информација. Познавањето на медиумската писменост, на медиумите, мас медиумите, нивната работа, маркетинг стратегиите кои ги користат медиумите е многу битно пред се за наш развој и како организација и како луѓе. Исто така е една од најбитните работи која што ја научив за време на овие обуки, тоа е креирањето на мултимедијални содржини, на креирање видеа. Како представник на граѓанска организација која што работи во делот на руралниот развој, и воедно работиме со група на луѓе кои што може да се каже дека се маргинализирани бидејќи се соочуваат со ограничени можности за разлика од луѓето кои што живеат во урбаните средини. Но овие луѓе пристапот до информации и можноста да ја проверат таа веродостојност им е многу потежната. Тоа што го стекнавме за време на обуките од особено значење за ние да може на нашата целна група да ги пластираме информации кои што се навистина веродостојни и кои што навистина соодветствуваат на нивните реални потреби.